15 на минути посветени со нашиот Антонио и платформата Ајде да јадеме. Така што денес за дефицитарната анемија, она што многумина од нас се соочуваат, може особено овој календарски период, есен зима, кога имаме флуктуации во полето на имунитетот, како хранливо вистински да придонесеме од цвеклото, потешно ќе кажам, како вистинските вредности на цвеклото да ги искористиме максимално. Денеска ќе направиме салата од цвекло и јогурт. Тоа е наменито од нашиот познат Антонио Велковски. Добро ми дојде. Добро ве најдов. Јас си ти прв пат сезонава. Да, прв пат сезонава. Требаше ми радата Нело Анелија, му успев дури денес да стигнам. Значи тоа беше... И пеш да доаѓев побрзо ќе стигнеш. Мислам дека да. Од Лисича да се фатевме, мислам дека еден час сигурно ќе се пристигнеше до Телма. Меѓутоа, да. Ете, некој пат, за жал, тие критични точки се уште остануваат во јавното собраќање при пријатели. Не дека и денес не е исклучок некаков со карамболот ни со скопските улици, ама порелаксирано. Знам дека се многу куси овие минути за разлика од минатата сезона, ама мислам дека се соодветни 15 минути да ги детектираме конкретните работи кои што цеклото ги има како придобивка за нас. Денеска ќе направиме оваа храна и ќе посоветуваме како може полека да се адаптираме и за празничниот период, за постите кои што ни остануваат да, како календар. Од 27-ми. Од 27-ми така, ноември, така е. Значи се одлучив за оваа салата, затоа што јас првпат почнав да правам пред некои десетина години и еве не знам, не сум се сетил до сега или колку години се дружиме. Да, да испробаме тука. Да испробаме тука и баш се сетив затоа што е прво доста ефтина опција. За оброк, за додаток, па може би за некоја лесна вечера. А од друга страна е доста корисна, затоа што цвеклото содржи доста фитонутриенти кои што се делуваат антиоксидативно во организмот и дури некои испитувања се правени кои од зеленчуците, на пример меѓу репка, меѓу спанач, мислев, и брокула, кои има најмногу антиоксидативно дејство во организмот, поради концентрацијата на фитонутриенти во цвеклото, покажа дека цвеклото има најмногу влијание антивоспалително, еве би рекле, нели, во организмот. Значи тие се правени некои такви испитувања. А од друга страна гледаме дека цвеклото е меѓу поизбегнуваните зеленчуци. Може и според специфичноста на вкусот. Е сега мора да признам дека малку кога е обварено или така преработено, може и полесно да го дигестираат луѓе, потоа што нели веднаш некако во устна шуплина да го стават. Меѓутоа она што најмногу ме интересира, честопати и вие како нутриционисти знаете да ги направите вистинските комбинации. Она што мене ме интересира, некој пат била дека еве спанака знаеме дека има висока концентрација на железо или доколку се конзумира нели редовно, не викаат никако да се користи, да речеме, и млечен продукт заради тоа што се губи нели, да речам, ефективноста. Во овој случај исто и кај цвеклото, ама го имаме и јогуртот во прашање. Па сега каква е комбинацијава за за овие пациенти и луѓе? Да, прво за спаначот дискутабилно е колку користиме од железото во спаначот, затоа што има доста оксалати. И сега од една страна обарениот спанач, да, ќе го искористиме железото ако нема премногу млечни производи или нема премногу калциум во комбинација, но од друга страна пак ако го искомбинираме со млечен производ ќе се намали ефектот на оксалатите, а ќе се зголеми апсорпцијата на калциум. Значи никош не од една до друга крајна. Така, е така, значи зависи на кој што му е потребно повеќе, да речеме. Ако некој е повеќе склон на речеме создавање камења во бубрек, кој што баш потекнува до тие оксалати, дури и пожелно е спанач и слични продукти да ги јадат со млечен производ, за да се врзат. Или некако сака да малку има повеќе проблем со внесување на калциум во исхраната. Исто така комбинацијата на спанач и млечен производ е поволна за него. За тие што страдаат од железодефицитарна анемија и сакаат еве да речеме да го искористат железото од спаначот, тогаш ќе го јадат исклучиво обарен и нема да го јадат со млечни производи. Значи има повеќе комбинации, а тоа само кај нас е популарно, нели? Не се јаде со млечен производ и толку, нели, од младеж. Како закон. И сега кај цвеклото. Цвеклото фактички не содржи нешто многу железо, па за да речеме дека ќе го ризикуваме со млечниот производ. Од друга страна содржи фолат, што е природна форма на фолната киселина,
кој што помага за абсорбција на железото, односно за искористување на железото во организмот. Mm-hmm. Значи, затоа може би потекнува тоа дека мили цвекол треба да се јаде за подобро железо. Mm-hmm. Да, значи за искористувањето на железото од храната помага цвеклото. А самото цвекло не содржи нешто многу железо во својот состав. Така што, плюс тоа да не забравиме дека самите пигменти во цвеклото придонесуваат исто така за подобра абсорбција на железото од храната. Цвеклото значи е помошник во искористувањето на железото од храната, од останатата храна. Еде така. Помошник од за искористување од останатата храна. Доста е богато со фолна киселина, со фолат и некогаш дури недостатокот на фолна киселина во исхраната може да се одрази на сличен начин како железо дефицитарна анемија. Mm-hmm. Значи некој може би со да речеме, окей му е организмот добро абсорбира на некој начин железо, но и покрај тоа ги има истите симптоми како железо дефицитарна анемија. Може би да сега, нели, и други случаи може да е ниско B12 и слично, ага. Но некогаш може би е и ниската фолна киселина во организмот. Има, да речеме, одредни продукти, си ги кажал во минатите епизоди, кои што малко да ги пропориш, да ги подпечеш, од нив излегуваат вистинските беневити и храни вътре. Дали поискористливи, дали кај цеклото е исто или, да речеме, може да и сирово да го јадеме? Да, не, комбинација да, секако. Меѓутоа, мислам дека обработено дури би било подобро, и тоа не преобработено. Овдека, ова што ќе го користиме денес е сварено на пареа, значи во едно тенџере. Подлабоко ставаме вода, така? И чекаме да зоврие водата. Цвеклото насецкано на парчиња, еве која големината на парчињата, да, што ги имаме нели овде. Насецкано на парчиња во една цедалка обична. Значи само да се внимава нели да е некоја квалитетна, да не е од оние што рамджисуваат на топло. И цедалката врз тенџерето поклопено со капак 20 минути. Да, значи на најако да врие водата под цвеклото. Цвеклото убаво омекнува, не премногу. Доволно за да може да се искористат најголем дел од хранливите материи, значи не губи премногу од термичката обработка, така. А од друга страна е полесно и за дигестија, а и поприфатливо на вкус. Ќе се сложам дефинитивно. Многу подобра е оваа комбинација. Сигурно е вака подобра, затоа што малку се развиваат и шекерите повеќе во цвеклото, па и по благоњево станува. Да, баш ќе имате убава една салата додека Антонио ви ја подготвува, ќе си имате напишано кои состојби ќе ви се потребни и претходно ќе споменаме дека и кромидот треба да се обработи малку. Да, за оваа салата, да, кромидот е малку динстан на вода со оцет. Така. Кратко, значи, продинстан, колку да подомекне, да пушти и повеќе мирис ванили, за арома за во салатата и ќе го искомбинираме овде заедно со цвеклото. Го сечев тука како на полумесечинки. Мислам дека во ваква салата не би одговарал на коцки на касите. Јасно, баш салата си е салата. Да, и вака обработа, би дошол подобар. Да. И сега ќе додадам и ореви. Да, супер комбинација и оревите ќе бидат. Кои што ќе ми донесат? Ноши ли со семеја? Не, тој ми е окей. Да, добро. За повеќе здрави масти. Прекрасно. Морам само да спомнам кога веќе сме кај цвеклото, имав едно видео објавено за што купувам, речеме, на неделна дневна основа и меѓу другото имаше овес. И нормално нели сега овесот е озогласена, да, намирница и дел од коментарите беше овесот е сточна храна, не е за луѓе. И еве со цвеклото на пример, цвеклото колку што зборува историјата, нели, го користеле уште римјаните и племињата што доаѓале. Го среќаваме во литературата. Е така, го разнесувале низ Европа. Меѓутоа до 16 век се користело исклучиво како сточна храна. Цвеклото. Цвеклото, да. Значи релативно блиско во историјата почнало да се користи како храна за човекот. Така што еволуција постои од секој аспект да ги искористиме максимално колку што можеме. Да, и нели упорно сме обседнати со ГМО, со вкрстување на сорти. Како никогаш повеќе. Да, цвеклото практично оваа форма ние што ја користиме денес е некоја вкрстена сорта што нема врска со таа претходно што се користела. Сакам да кажам дека ништо во природата не постои за човекот да го јаде. Туку се човекот го прифатил за своја храна. Така. Во ланецот на хранливи сите. Така, да. Значи со текот на времето сватил дека тоа е корисно за него, дека не е некоја отровна билка или не знам што. Значи не постои абнормалност ако го
Тоа ми е моментот. Значи, еве и цвекото било некогаш сточна храна, луѓето воопшто не го ни јаделе. Па сега ние да го сметаме за едно од најздравите намирници. Намирници кои што го користиме во супи и салати и така натаму. Така што тие строги квалификации, тоа не е добро, тоа е штетно, тоа не е корисно, се некако мислам дека веќе надживјани, меѓутоа влијанието на интернетот упорно ги форсира. И тоа како? Дефинитивно се сложувам и практично сме некако заробени, сме некакви затвореници во самиот собствен баш така. Круг на некој одреден чуден ланец на. Да, сега е, ме асоцира тоа што сега нели овесот е мета на критики. И мора да признам дека многу поделени ставови и мислења има дали треба да биде обарен овесот нели нака што се вели во тавче со поточно во тенџерче со вода или да се купи нели овој што е веќе подготвен. Овесни снегулки. Овесни снегулки. Многу има поделеност во. Ние не гледаме да си ги олесниме, да си ја олесниме исхраната и не знам, си ставаме дополнителни правила непотребни. Што губиме, што добиваме. Ние со храната секогаш губиме и добиваме нешто. Така е. Нели и никогаш не сме ни сигурни колку организмот апсорбирало тоа што сме го нели, да може ние да внесуваме најздрава исхрана ако нашиот организам не е толку ефикасен. Го одбива и сето тоа можеби зависи. Мислам нема поента. Меѓутоа, знаеш како поатрактивно е на интернет кога ќе се каже тоа е штетно, тоа е токсично и повеќе лайкови ќе има и повеќе прегледувања. Интересен е тој феномен. Да, така што интересен е феноменот. Отколку да речеме во случајот човек кој што да се дозира, да, дека нема ништо ниту во една ниту во друга крајност. Тоа е не е интересот. Друга кога ќе кажам токсично е тоа. Значи сега во јогуртот, имам тука јогурт. Јас одбрав грчки јогурт, може и со обичен јогурт. Јасно. Значи може да ги имаме. Да. Може да се користи да како субститут. Ставам малку сенф и сега не знам тука дали имам ова веројатно црн пипер. Да. Може во салата да директно. Ова е сол густа. А пишува црн пипер. Добро? Да. Значи да прави некаква ротација. Сол и црн пипер може малку да се стави и да се стави капка мед овде во комбинацијава. И ќе се добие дубава розова боја. Еве, за 2 минути 3 се одјавуваме таман со брокот на денот. Да. Сосема идеално е само за да го можевме малку оцет да ставиме. Имаме ако немам сакаш, кажи ми балсамико или можеме од јаболковиот. Да. Еве, јаболковиот малку овде ќе ставам оцет или сок од лимон кој како се обожавам, со оцет малку ќе биде по супер. Вкусно комбинацијата со. Еве, баш како дресинг чубово ќе се дојде. Да. Супер. И директно го префрламе нели во салатата. И сега кога ќе измешаме нели цвекло ќе пушти убава боја. Боја и баш ќе добие на таква како што велат нутрициентите, колку повеќе бои, толку поголема придобивка. Сигурно, да. И на крај можеме да насецкаме и цвекло сега ако немаме време не мора, меѓутоа убаво е да се сервира со многу цвекло. Значи не само како за декорација, туку баш со доста цвекло вкусовите баш се добро се комбинираат. Баш коекзистираат во една симбиоза се. Прекрасно. И претпоставам дека како дел од Final Touch или последно нешто ќе биде и Макдоналдсот. Така. Имаме тука и Макдоналдс. Само да кажеме, јас едно време правев дома и јогурт од соја, па еве некако знае да си направи јогурт од соја, може да го искористи овие рецепти за постите. Ете. За некој што доаѓаат од 27 ноември, постите празнично. Да, така што ако некој сака да се потруди еве јогурт од соја дома да направи, тој обично излегува така по-концентриран како обичниот јогурт, така што може да испроба таа комбинација. Супер. Нема да имате буквално монохроматска гастрономија за следниот период, ќе се обидеме некако да барем уште неколку пати со тебе во текот на декември да обезбедиме доволен нес на рецепти. И ова е тоа, така? Тоа е тоа, само убаво сервирано треба сега, да. Нели? Меѓутоа, во име на нели на времето, само е да ви го покажеме процесот на салатата од цвекло и јогурт, благодарение на нашиот познат нутриционист Антонио Вилковски и платформата Ајде да јадеме. Ти благодарам многу повеќе. Следен пат во едно друго издание со нови рецепти. Секако за оние кои што не те следат, лайк на Ајде да јадеме и мислам дека имаш таму бројни рецепти кои што ќе ги приложиш се следниот период. Време за новото издание на да си кажеме, тука кога ќе го заокружиме овој дел и од светот на оброкот на денот и гастрономијата. Се гледаме повторно утре.